Околу 3500 ловѓи од регионот од утре ќе тргнат по прелетен дивеч. По него ќе трагаат на 9 теловишта во источниот регион кои се издадени под концесија. Дозволено е препелицата која е во исклучиво во ливадските предели, тоа е врсковскиот дел, а грлицата во кај што има сончогледи во полињата, а гулобот исто така и гривначот е дозволен, шатката во барските делови кај што се во течението на река Лакавица од 6 километар до 11 километар. Имаме 10 ловни дена во текот на летниот и прелетен дивеч. Со законскиот обврска е дозволено до крајот на септември, инаку нашето одношение ќе лови до 15 септември. Во Штип и Виница прелетен дивеч ќе се лови на повеќе локации. Штипјани ќе ловат на ливадските терени во Врсаково, а виничките ловџи на располагање имаат ловишта со површина од 200 хектари. Канадски се лови во ловиште број 3 Драговрашта на районот Калиманско поле, исклучиво таму, и на районот број 4, ловиште број 4 Виница на районот Зановско поле. Но кој се може да учествува во ловот на прелетен дивеч? Ке може да ловат сите ловци кои имат измерено шланарина за оваа година, потполно измерена шланарина и со издадени дневни дозволи кои ќе бидат издадени на неколку пунктови. Тоа е во ловното друштво, во Балван и уште на еден пункт имаше, мислам, дека доле на 6 километар. Инаку, ловот на прелетен дивеч завршува во втората половина на месец септември. Веќе од октомври дозволен е ловот на еребица, зајак и дива свиња. Годинава кочанските ловџи ќе пукаат на некои од соседните ловишта, зашто нивното ловиште полаки годинава остана без концесионер. За разлика од нив, по подолга пауза, ловџиите од крајниот исток годинава на располагање ги имаат сите 4 ловишта во нивниот атар.